После поднесувањето на барања за електронска картичка од страна на невработените и здравствените работници и јавната администрација, на ред за електронски здравствени картички дојдоа пензионерите. Фондот за здравство ги повика, лично или преку нивниот матичен лекар, да поднесат барање со кое старата здравствена легитимација и сините картони треба да ги заменат со електронска картичка. Картичката ќе ја добијат по 3 месеци од аплицирањето, но кога ќе почнат да ја користат и преку неа да ги добиваат здравствените услуги, сѐ уште не е познато. Од подрачната единица на Фондот за здравство во Струмица истакнуваат дека веќе започнале со барањата на пензионерите. Она тече спрема програмата што е зацртана во Фондот за здравство. Со барањата за невработените веќе завршивме со тоа што, значи, имаме регистрирано барања за невработени за издавање на електронски здравствени картички 25.278 и имаме некаде околу 500-600 проблематични предмети, но тоа се предмети за членови за кои немаме додатно добиено документација. Значи, оваа акција ни е спроведена за невработените. Сега е во тек акцијата за воведување на пензионерите. И она некаде 30% веќе, еве, овие материјали што ги гледате лево се за нив. Мислам дека за кратко време нив ќе ги завршиме и ќе ни останат после уште земјоделците. Од подрачната единица на Фондот за здравство очекуваат дека до крајот на идната година ќе бидат поделени електронските здравствени картички, кои по прво време ќе бидат замена на сините картони и ќе послужат за проверка дали е платено осигурувањето.